Многу казни, физички пресметки го одбележуваат изминатиот викенд на територијата на Велес и Велешко. На 12 септември околу 20 часот во СВР Велес било пријавено дека во село Горно Оризари, Велешко, БХ на 30 години бил физички нападнат од неговиот братучед СХ на 23 години. Истиот ден, половина час подоцна, ЗИ на 52 години од село Долно Караслари, Велешко, пријавил дека пред продавница во селото бил физички нападнат од едно лице, додека пак на 13 септември вчера, околу 13 часот на улица Сараевска во село Горно Оризари, Велешко, патнички автомобил Опел Виктра со велешки регистарски броеви управуван од РО на 66 години удрил во пешак на 42 годишна возраст. Во незгодата пешакот се здобил со тешки телесни повреди, констатирани во болницата во Велес. Бил извршен увид на местото на настанот. Во текот на изминатиот викенд на подрачјето на Велес била спроведена контрола за мотоцикли, при што се регистрирани 20 прекршоци и воедно казнети се 24 велешани за неносење заштитна респираторна маска.